виновници би рекол дека се автомеханичарите. Најголемите се многу лоши манипулатори, многу ретко честни да има од нив, многу ретко. И немаш никогаш јасна дијагноза за колата која имаш некој проблем. Пола мотор ќе ти го смени и он готово, ова е сигурно и константно доаѓа. Да, ама и таа е фрустрација. Тоа е кај нас тука си многу во право. Значи тука си 200% во право. И мислам дека детектираш како ти кажам една болна тема која што стварно ги одраа луѓе. Значи ги одраа луѓе. Значи секој одење на механичар е она научна фантастика. Научна. Ова е толку да, значи ама она ги осеќам дека се манипулатори во смисла буквално едно исто сценарио прават за сите ствари. Значи и они се као продавачи. Прво ти представа огромен проблемот, па ти ја намалува. Значи ти ги темпира чувствата и емоциите како едноставно да. Мислам проблемот е тука што нема некој што ги заштитува потрошувачите на некој начин. Да рече, окей, ми ја дај оваа дијагноза, го сменивме овој дел, повторно го има проблемот, он ќе ти рече, да, ама сега ова е нов проблем. Се, например, ова во Шведска стварно го немаме толку често, бидејќи имаме кај се пожалиме. Каде? Кој е телото, да кажеме, која е заштитата? ARN се вика како Almen Reklamationsnämnd, така нешто. Така да има конкретно државна една агенција која што е брутална. Конкретно примерот што ти го кажав со тоа дека ќе ни го кинеа договорот со шведскиот рекламапет беше со нив. Исто. Не ги почиташ нивните правила која они ќе кажат дека си крив, буквално те се чуваат од нивниот, како да кажам, економски екосистем на некој начин. Може до банката се јават и таму да прават притисоци секаде. Овде немаат некако моќ.